Во спортската сала Јордан Мијалков утре во Штип на програмата ќе биде исклучително интересен натпревар на две млади и респектабилни екипи. Женските екипи на УГД Студент и на Наковски волеј од Струмица. Се работи за две екипи кои во последно време со своите добри игри привлекуваат внимание, а голем број на одбојкарки од двете екипи настапуваат и во дресот на репрезентацијата на Македонија. Натпреварот УГД Студент Наковски волеј ќе се одигра во сабота, 10 март, во спортската сала Јордан Мијалков со почеток во 18 часот. Инаку завчера во Штип, во првиот четвртфинален куп натпревар, одбојкарките на УГД Студент загубија од тимот на Јанта волеј со резултат 1 спрема 3. Машката екипа на УГД Студент пак ќе гостува во Тетово, каде што ќе се сретне со тимот на Лешок. Тие пак во четвртфинален куп натпревар завчера во Штип ја победи екипата на Борец од Велес со резултат 3 спрема 0. Реваншите на овие куп натпревари ќе се одиграат во следната недела.